Уставот нема да се менува, референдум ке има, на кој граѓаните ќе се изјаснат дали сакаат да ја прифатат актуелната преговарачка рамка. Председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски е дециден дека најголемата партија во македонскиот парламент нема да отстапи од она што го најави. Консултациите за референдумот и како тој точно би се спровел се уште траат и се фокусираат на преговарачката рамка каде е вметнат протоколот, а не на уставот. Лидерот на опозицијската партија порача дека постои можност и Софија да го повлече барањето за вметнување на бугарите во уставот, а тоа владата да го препише како своја голема заслуга. А тоа е промената на уставот. Ево, одговорив јас веќе дека гарантирам дека нема да се случи. А гаранција за тоа е зборот на 44 пратеници од коалицијата која што ја предводи ВМРО ДПМН и останатите слободно мислечки пратеници. И не се фокусираме ние тука. Туку ние се фокусираме на преговарачката рамка, односно да бидам уште попрецизен, членот 5 ставот, односно членот 5 алинеја 4 од преговарачката рамка, каде што е вметнат протоколот и билатералниот договор. Тука треба да одлучат граѓаните дали прифаќаат. Што ако Софија се повлече од барањето за уставните измени? И не би ме чудело ако Софија се повлече, па некој тоа тука да го представи како голема победа. За Мицкоски вчерашниот ден во Брисел бил како што вели заблажување и фотосесија, но не и преговори за кои вели ниту ги има, ниту пак ќе започнат. За убедувањата дека јазикот е чист, вели дека ги побиваат јасните позиции на Софија, која не го признава македонскиот јазик, или исто како што е јасно дека Албанија ќе ги започне преговорите, а Македонија ќе остане во чекалната. Јасно е, граѓаните гледаат дека за да ги зачуваат привилегиите, да ги зачуваат столиците, тендерите во 4 очи да врват, подготвени се буквално се да распродадат што народот го стекнал со мака. Но и покрај тоа, повторно, не треба да губиме надеж, затоа што не е работата завршена. Односно, браникот се пратениците на ВМРО ДПМН и коалицијата во парламентот. Ковачевски, Османи, Маричич, како се викаше, и така натаму, можат да се обидуваат се да прават, но во суштина народот и пратениците од пратеничката група на ВМРО ДПМН нема да им дозволат до крај тоа да го спроведат, а потоа доаѓа нова влада која што треба сите овие грешки една по една да ги исправи, и тоа ние пред јавноста си го заземавме како ветување. Во однос на пораката од еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј дека опозицијата треба да ги почитува европските вредности, Мицкоски одговори дека промената на името, на уставот, на знамето никако не се европски вредности.